Традиционално по 8 пат се одржа меѓународниот турнир Газибаба Open. Турнирот го организираат Општина Газибаба и карате клубот Тигаро од населбата Железара. Најспортската општина во градот Скопје и овој пат се покажа како одличен организатор. На турнирот присутни сите карате клубови од Скопје, а секако учество зедоа и каратисти од Србија, Албанија, Бугарија, Словачка и други земји. Целиот спортски ден мина под будното око на европските карате судии. Градоначалникот на Газибаба задоволен од одзивот на младите каратисти, ветувајки дека најдобрите ќе бидат наградени, а потенцираше дека општината дава сесрдна помош на спортските случувања и со оваа намера ќе продолжи во континуитет. Особено сум горд што нашата општина станува центар на спортските збиднувања, не само во градот и државата, туку и на Балканот, истакна Трајковски. Оваа година се присутни надпреварувачи од 8 држави, имаме околу 650 надпреварувачи. Посебно ме радува што имаме надпреварувачи многу мали дечиња, значи од најмали нозе ги мотивираме да се занимаваат со овој спорт. Воедно би сакал да кажам дека Општина Газибаба има врвни спортисти, има неколку клубови кои што се со одлични резултати не само во градот Скопје и во Република Македонија, туку и надвор од државата, како што е карате клубот Тигар, карате клубот Солидарност, карате клубот Металург. И најголем дел од членовите на репрезентацијата на државата се составени од надпреварувачи кои што се од територија на Општина Газибаба. Денешниот турнир е доказ дека заеднички работиме и посветуваме максимално внимание кон децата да ги насочиме се повеќе да активно се вклучат во спортските активности. Градоначалникот на Скопје, Коце Трајановски, исто така беше дел од овој голем меѓународен спортски настан. Тој истакна дека градот несебично помага на секој кој побарал финансиска поддршка за развој и негување на спортските активности. Но не само градот и Општина Газибаба, туку и владата на Република Македонија дава се од себе за да овозможи квалитетен спортски живот на сите своји граѓани, потенцираше Трајановски. Во буџетот на градот Скопје годишно одвојуваме околу 5 до 6 милиони денари за финансирањето на спортот и на спортските активности во градот Скопје, вклучително на сите спортови, на сите манифестации што се спортски. Значи, гледаме на тие да бидат што се на градско ниво, меѓутоа многу често финансираме и клубови и здруженија кои што се и на државно ниво, веќе тие се лоцирани во градот Скопје и јас сум задоволен од она што го постигнуваме како резултати врз основа на вложените пари. Сигурно тие се малку. Во спортот секогаш е малку, колку и да дадеше малку во финансирањето на спортот заради тоа што долгниз години наназад не се финансираше во спортот. Јас би ја искористил можност да се заблагодарам на владата на Република Македонија која што вложи огромни средства за правењето на инфраструктурата. Од општините во градот Скопје јас би истакнал неколку општини кои што навистина вложуваат многу во спортот. Една од тие општина Газибаба која што има што помага на повеќе од 12 фудбалски клубови кои што се на територијата на општина Газибаба. Исто така е успешно функционира училишниот спорт за основните училишта во општина Газибаба и со тоа дава јасна порака дека спортот е навистина една од приоритетите на оваа општина. Не се сите општини за жал така. Јас како градоначалник се трудам да влијам да дојдеме до едно исто ниво на организираност, посветеност и финансирање во спортот во градот Скопје и сметам дека тоа ќе го постигнеме за овој мандат, мислам, до 2017 година. Само со спортски активности ќе имаме поздрава младина. Тоа се основните постулати на Општина Газибаба, која е доследна во реализацијата на ваквите проекти.